Драги гледачи, добре дојавте во вторите 45 минути. Јас сум Данила и ја користам приликата да ви се заблагодарам за прекрасните коментари кои ги оставивте по повод првото емитување на нашите 45 минути. Особено ми е драго што стигнавме до разни профили на гледачи, но и до разни генерации. Мене искрено особено ме радува што доста млади ни искоментираа, ни пратија големи честитки и ни испратија поддршка, што искрено за нас како млади, како млад проект, премногу ни значи. Во првата епизода зборувавме за политиката, а во оваа епизода ќе збориме за нешто што е можеби диаметрално спротивно, но сепак има некои слични оски. Една паралела која ја повлекуваме во аспектот на појавата. Ако некојаш сакаме да кажеме дека политичарите премногу често ги гледаме на телевизиите или пак на социјалните медиуми, веројатно истото може да го кажеме и за луѓето кои се бават со оваа професија. Денеска зборуваме за инфлуенсерство. Зборот инфлуенсер потекнува од англискиот глагол influence, што значи влијае. Веројатно денеска како никогаш до сега е наједноставно да се влијае врз нешто. Бидејќи лесно се создава платформа, се зема збор и се промовираат определени идеи или пак определени продукти. Инфлуенсерството е тренд појавен во последните 10 години, го доживува својот пик да кажеме, и во тоа не ја одминува ни Македонија. Денеска зборуваме за инфлуенсерството, а за тоа каква професија, каква е и која е нејзината суштина, зборуваме со еден дечко, кој што верувам дека на нашите простори е доста популарен, бидејќи долги години е препознатлив по својот уникатен начин на пренесување на пораките, неговите пораки, неговите идеи, неговите мисли, а тоа е преку пишување на картони. Со мене денеска е Кристијан Станковски Бомбакис. Кристијан, добре дојде. Фала ти на поканата, прекрасни си и ова 45 минути, да ти кажам, е интересен концепт и за тоа прифатив да дојдам, затоа што мислам дека више ми е преку глава да гостувам у подкасти што траат по 2-3 сати, пошто нема што да кажем, истите муабети се вртат у круг. Фала ти уште еднаш. Кристијан, нас ни значи вака како на млади, ни значи поддршка од истакнати луѓе кои што во својата бранша се препознаени. И сега најпрво би сакала да те прашам како си? Добро сум, фала ти на прашање, ти како си? Па се трудам да видам добро, бе, втора епизода, ние сме сепак нели уште да се вежбаме, се трудиме, се подобруваме, така да мислам дека за сега сме прилично добри. Би почнал со тоа, што за тебе е инфлуенсер? Инфлуенсер за мене е Тоше Проевски, брат. Тоа ти е прав инфлуенсер и на правилен начин инфлуенсерството искористено. А ова све друго сега што е, не знам, немам уште збор смислено како да го кажам. Али мислам, инфлуенсер треба да имаш некое влијание, ама добро да биде. Не ова денес што се дешава све. Денес е све испревртено, дури не знам, изборот инфлуенсер е испревртен. Секој може да биде инфлуенсер, секој више стана инфлуенсер, сваеш. Ја не се осеќам кој инфлуенсер, ја се осеќам кој Кристијан Станковски. Се уште Бомбакис. Така да све испревртено. Не знам за тебе што значи инфлуенсер, кажи ми, па може ќе се најдеме негде на средина. Јас го имам тоа мислење, да кажеме мислење малку поконзервативно, тоа е дека за да бидеш инфлуенсер, човек што влијае особено на позитивен начин, како што кажа ти, треба да поседуваш прво квалитет во определен реон, дали е тоа музика, дали е тоа можеби на интелектуално поле да се покажеш во некоја бранша, во некоја уметност, дали е тоа сликање, дали е тоа композиторство или било што. Така да јас стојам за тоа, но сепак денеска зборот некако знаеме дека се користи насекаде, секој сака да биде инфлуенсер. Да, денес сите се инфлуенсери, политичарите се инфлуенсери денес. Можеби најголем. Сите имаат, па најголеми реално сегден искачаат уши од фрижидер. Не ми искочиле, така да гледам и они следбеници, не знам дали ги купуваат, што прават, како прават. Гледам и они снимаат рилови и глупи и добри, свееш како. Така. Не ја разбирам играва. Значи доброто кај нив е што се модернизираат, исто како и инфлуенсерите. Па дај,
да ги ставиме сите работи кај што си припаѓаат, сваѓаш. Бидете си политичари, не бидете инфлуенсери, не се мешајте у тоа, сваѓаш. А интересно е, например, еве во Европа и во Америка е тој тренд да политичар и рекламира некој производ. Тоа уште кај нас го нема. Ќе биде, ја Ќе мислам биде и ќе биде многу интересно кога тоа ќе се случи. Например, последно што ми текнува пример, словенскиот председател поранешниот Борут Пахор рекламираше куфери, така да би било баш интересно кога тука би случило и ќе ги гледаме реакциите во јавноста на тоа. Гледа, више, не знам што да очекувам, мислам, све очекувам од луѓето, така да очекувам и од политичарите да станат инфлуенсери, па може, не знам, ќе продужат ако изгубат некојаш на некои избори, не зборам за овие, општо зборам за сите. Таа може да си продужат да си бидат инфлуенсери. Може и колаборации да правиме, не знам, може да правиме колаборации. Може и они ќе почнат казина, брзи кредити да рекламираат од кај да се. Што би рекол еден поранешен министер во нашата држава дека тешко се преживува со министерска плата месечно, така да сега и тие се опции. Реално. Тешко се преживува со една плата кај нас, затоа луѓето бараат чара и дури ги поддржувам сега, кога вака ми каже да ти кажам, нека бидат инфлуенсери, да имаат приливи од повише страни. Сега ние на некој начин ги сместивме и политичарите во некоја врста на квази инфлуенсери. Тоа е само реалност. Што друго? Тоа е само реалноста и јас стојам на тој став. Што друго еве во ти ги знаеш луѓето далеку повеќе искусен си, мислам дека си меѓу најистакнатите луѓе, ако можам да те ставам во таа бранша, иако твоето дефинирање нели само Тоше Проевски и луѓе со таков квалитет и позитивни насоки, сепак да го земеме она што е по општо прифатено, луѓе што рекламираат и било што. Што се влегува, да се вратиме на тоа прашање, што се влегува под таа графа инфлуенсери? Све влегува, брат. Гледам дека у денешно време и мислам сите снимаат рандом ликови, снимаат како најлесно им е. Знаеш како порано што беше економски, ај ќе се запишеме на економски. Таму ќе најдеме работа со таков факултет, ќе најдеме работа. Свеш и таму се парите, па после беше програмирање, така. Ја и сите се запишуваме на финки да програмираме, да правиме, таму се парите. И сега кога најверојатно луѓе мислат дека тука се парите, ај сега ќе земеме камери и ќе снимаме, ама не е тоа така, не е тоа туку така лесно да го направиш. И башка не можеш да го направиш тоа со сила, така треба да дое спонтано све тоа. Ја никад не сум на памет не ми текнало дека ај сега ќе ставам нешто, мислам ај да бидам инфлуенсер и ќе направам нешто со сила за да бидам инфлуенсер. Небитно видео, картон или било што. Кога ми дошло спонтано и така сум дојден тука е на вашите 45 минути од тоа спонтано, кај куми од двор што дигнав картон, што беше првата порака, не сте инфлуенсери, не вработени сте. Значи, уште од тогаш, тоа било пред 7 години, така да уште трае тоа. Значи, денес трае со сила, како форсираме. Интензивно подемот е се повеќе и повеќе. Да, пошто луѓе најверојатно мислат дека тука се парите, дека највише пари се прават. Испомна економски финки, и еве на пример, студентите на тие факултети, се економски беше пред 15 години, можеби 20, сега финки некако го има тој тренд, а тоа е дека премногу луѓе тоа го студираат. И сега кога излегуваат на пазарот на труд, има преголема конкуренција, има премал број на работни места. Дали мое размислување, дали истото може да се случи со инфлуенсерите или пак можеби поквалитетните ќе ги изгураат овие што сакаат да бидат потенцијални? Па се знае, мислам, кои се инфлуенсери кај нас, у принцип, сите знаеме. Сега да не именувам, квалитетот се излага на површина. А све друго што е, мислам, луѓето, оставаме пак на луѓето да проценат кој е добар, што прави, зашо прави, што представува, какви вредности пренесува, почто денес многу е лесно да бидеш инфлуенсер и да бидеш шунт, да има безобразлук, блуд, неморал, тоа највише пали. И многу брзо се станува и вирален и све, ама што после тоа, мислам, ти ќе достигнеш, ја гледам, дури и некој, например, ќе направи 100.000, 200.000 гледаност и отвори маркетинг агенција, и тоа ми е многу јак феномен. Као, ќе направи некој рил, гледа дека му отиде 100.000, 200.000 и као, чекај, прави дигитал agency, као маркетинг агенција. Сите се дигитален маркетинг, сите се маркетинг агенции. И оние кратки реклами со хук, да искористиме англицизми. Ќе дојдам со телефон, ќе ти снимам, па има причата таа, што ти у Холивуд снимаат со iPhone и филмови, а не па ние, Ама не е тоа така, брат, не е вакво. Не држи вода, нема тежина тука ништо, така да. Во таа насока,
Во таа насока сега би те прашал колку инфлуенсерството продуцира некоја дополнителна вредност. Бидејќи сега ние набројавме доста ствари што влегуваат под инфлуенсерство, сега има многу и добри работи таму. И сега колку од инфлуенсерите во Македонија, вака процентално луѓе што ги познаш, колку од нив сметаш дека навистина, еве човек гледа дома, отвара YouTube или било што, и да ги отвори нив да ги изгледа, ќе се чувствува дали добил повеќе информации, дали добил позитивна енергија повеќе, дали добил можеби некој поттик доди у теретана, да јаде здраво или било што. За луѓето збориш? Да. Што сака да ги гледа? Луѓето сакаат да гледаат сеир, да гледаат трачеви, да смејуваат, да си смејуваат, ако нешто ти си снимал, па да си го препраќаат меѓу себе у групи, такви да биде циркус, да им биде интересно, сееш, не гледаат они некој што стварно вреди, што кажува нешто, што стварно држи вода, или не гледа некој што вежба и он да го инспирира да иде да вежба на кеј утре, сееш. Тоа им е досадно, сееш. Него интересно име што кажал Рајко Петко Станко. Сега не сакам да ги именувам, да не бидемеувако у лоши односи, пошто реков дека више не можам да се замарам за кој што прави, секој нека си прави што сака, сееш. Сега најгледаните содржини, да кажеме, во Македонија се базираат на тоа што ти го кажа, се глупости, малтене, се гледање циркус, прекумерно глупирање, може тоа така да класификуваме сега. Безобразно. Нема потреба да бараме други зборови, алтернативи, еуфемизми. Но за кого тоа зборува повеќе? Дали зборува за инфлуенсерите или зборува за публиката што тие ствари упорно ги гледа, бидејќи извини само пред да се појават инфлуенсери во држава, да кажеме, пред да стане тоа тренд, да кажеме, постоеше задруга. Луѓето кај нас беа опседнати со задруга. Кој со кого се скарал? Денес се опседнати со задруга. Не знам дали постои. Ама знам луѓе што гледат и што ги враќаат и на YouTube све тоа. Не се караат ли дома доволно, па сакаат да гледаат во задруга како се караат луѓето, или па на подкаст. Подобро им е да гледаат што другите прават, свееш, и место да си гледаат дома нивната куќа, нивниот живот, нивната черга до кај ме, свееш, и поинтересно им е, затоа што најверојатно не ги допира на некој начин. Капираш, и пак луѓето се криви затоа што они го даваат тој медиумски простор на ваквите ликови. Пак од нив зависи тоа. Така да луѓето 100% ќе кажам луѓето дека. Јас тука имам спремно едно прашање за тебе. Се надоврзува на се во ова. Прашувај што сакаш. И сега ако ти си човек што пишува пораки, испраќа пораки. Ако треба да напишеш картони, ако треба да напишеш порака, колку е здраво општество во која најголема валута е вниманието? Што би напишал? Не, сум напишал 100 пати дека искривени се вредностите ни се искривени, дека ова е новото нормално, дека не е нормално ништо. Сум напишал милион картони. Гле, има луѓе што стварно размислуваат со здрав разум и знаат кого следаат, зашо го следаат, што тој човек нуди, ама повеќето се овие што сакаат. Може си го, не можеме ние да ги осудуваме, може си го ладат мозокот на тој начин, ќе седне после работа, главата тапан и седно и листа на овој, ги гледа и се смее, и му е смешно, сееш, и тие луѓе на некој начин бараат издувен вентил за да се олабаат од работата или од обавезите, од све у животот, пошто не ни е розево ништо у животот, сееш, општо, у Македонија и секаде. Така и бараме некој начин на што се употребува зборот brain rot, да си го пуштиме мозокот со глупости, малку на пасење. И тоа не одговара. Напорно е на работа, напорно е на сообраќајот во градот. Премногу негативни вести има. На секаде тајма отвораш само негативни вести има, се некој фемицид, се некои насилства, се некои. Тоа е многу јака, ама тоа не би го коментирал тоа. Ќе заглавиме, нема да ни стигне 45 минути за тоа. Дефинитивно. Ја би сакал сега се вратам на тебе. Освен пораките кои ги споделуваш преку картоните, со што друго се бавиш, што друго би сакала со што друго се бавиш, вака накратко? Снимаме подкаст, не знам колку знаат луѓе, од диагноза го снимаме, на различни теми зборуваме, баш оние што не засегаат секојдневни теми, не знам. Кога беше завчера, не знам кога ќе се емитува, ама беше за матуранти, што се случува околу матурантите, зашо како било порано, како е сега, зашо толку курс, зашо треба да се облечеш
толку скапо има се. социјални мрежи, Да, бидејќи сакаат да зашто бидат треба инфлуенсери. Да се покажеш, не кој е начинот, зашо е таков начинот на докажување. Ја имам многу повише пари од тебе, па со поршиња доаѓаме, со не знам со шо. Така да Значи психолошки е подкастот, јас го разгледав недоволно и затоа да, препрашувам. на теми се збориме со професорот, може. Поздрав до професорот. И Поздрав до професорот. гледај, се што е нормално у држава, што е на пример како оваа емисија што е нормална, Се надеваме има да таква ќе остане. има така слаб рейтинг, слаба гледаност, затоа што не има интересно на луѓето. Најверојатно треба да Значи се се треба се скараме јас и ти. па да се некоја скараме, да се глупост, да соблечеме историме- да голи, да историме те вода удрам тука, со да, блешо, да, свеш, да, за да да. биде циркус и да биде вирално. Тоа е тоа. Значи, тоа сакаат луѓето да гледаат. Не сакаат нешто нормално. Значи Немаат време за нормалното. немаат време за нормално. Бидејќи животот ни е многу нормален, па сега Пошто малку живеат да у ненормален свет. така. Сцената наша во Македонија, повторно се вртиме околу тоа. Колку има вака креативен контент, колку луѓето прават интересна содржина или повеќе се некако копирање репетитивно едни на други, дали на странци, дали тука меѓу себе. Како гледаш на таа работа? Глеј, имаш некои добри идеи од странци, што и окей е да ги скопираш тука. Пошто, например, картоните ја не сум ги измислил, пак Ютвит Сайн бил тука, што сум видел него и јас сум го пренасочил тоа тука за нашиот менталитет, општество и секојдневие и све тоа. Така да, окей е да копираш, да го направиш тоа на свој начин. Само да не биде онака, као, не знам, провидно, кај на брзина да го направиме. Така. Ама имаш и луѓе што нормално, не знам, имаш доста, сега не сакам пак да ги именувам, што цело време работат, што има контент добар, креативен, што они сами си го направиле, свеш. Баш истото, пак сите ги црпеме идеите од тука, од кај што живееме, од типови на луѓе, од типови ситуации, од дешавки, се што се случува. Имаш и такви луѓе што стварно се за почит и за аплауз. Конкуренцијата не чини подобри сите. На секоја поле, па така и на ова. Колку реално има позитивна конкуренција меѓу инфлуенсерите на нашата сцена, а колку е преварување од корист. Од корист. Да. Има, например, добри дечки што не те гледаат како конкуренција, пошто не знам дали не си му тој домен или не се замара, едноставно си го гледа патот. Ја викам дека секој од нас има свој пат и си иде по своја патека и зашо да гледаме у тој таму што прави и ние да сакаме тоа истото да го направиме, кога нема потреба. Ти си имаш твој пат и ако он направил нешто, ти си иди си по твојот пат. Има луѓе и за него, има луѓе и за тебе и за ова све што го правите сега. Али има и прљави игри, има и доста прљави игри, има и луѓе од кори што се дружат со тебе. Така да повеќето се тие, види го овој што направила, ја ќе го направам истото, или види што не љубомора, зависи, такви ствари. И постои тоа. Дефинитивно постои. Со самото тоа што доста луѓе и сакаат да бидат инфлуенсери, се наметнуваат на тоа. Па очекувано е тоа, човечка природа на некој начин, но убаво и тоа да го Тачно, ама ја предискутираме. на пример не почитам такви ствари. Као ако играме фер, не дека не можеме и да биде нефер да играме, ама ако ме почитуваш, ќе те почитувам. Не се дружи со мене од корис. Ја не сакам да се дружиме од корис, сакам да бидеме другари, пријатели, пред се почит да има. Ако нешто сме се договориле да го испочитуваме тоа, као не знам, се шеруваме, се глуп муабет е ова, или снимаме заедно, свееш, не прави некои глупи игри у позадинот. Биди си достоен на некој начин, свееш. На почетокот во најавата спомнав дека ова е многу диаметрално спротивна професија од политиката, но сепак има некои сродни точки. Едно тоа е појавата, присуството на социјалните медиуми, па некои на телевизиските канали. Сепак повеќе инфлуенсерите се врзани за социјалните медиуми. Една од дефинициите е таа, дека припаѓаат на социјалните медиуми. Сакам да те прашам на што се должи подемот на инфлуенсерството во моментот и во последните неколку години. Точно. Најверојатно тоа затоа што луѓето више досадно има да гледаат турски серии и некои глупи програми што порано, например, постоеле добри програми, забавни емисии
И сме гледале, и ја и ти, сите сме гледале. И ни било интересно. Ама сега више, мислам дека оттупевме со тие турски серии и алтернатива на тоа се инфлуенсерите и можеш да видиш некој позитивен, некој интересен момент, интересен контент сеешко од милион души што се инфлуенсери, можеш да најдеш некој што баш ти парира. Така да мислам дека тука е тој подем на и полесно достапно, не достапно, мислам достапна ти и телевизијата, ама сега со телефон сме секој ден. И многу не е така, све можеш да прочиташ, и вести, и што се дешава, и да видиш нешто забавно, интересно и поучно. Така да тоа е тоа. Убава е поентата со турските серии, убава поентата, но во таа насока би рекол дека можеби дури некои инфлуенсерски содржини, особено на алгоритмот на Инстаграм, што ние главиме дали на TikTok, дали па некој на YouTube си гледа шортс или пак на Facebook, може дополнително уште повеќе да не затопи и да многу повеќе од тоа што го прават турските серии, на пример. Тоа дефинитивно, за тоа луѓето треба да си одберат што гледаат. Тоа не можеме ние да им кажеме што треба да гледаат или не, ама пак е факт дека телефонот ни урака 24 секунда и со него испиеме дури. И затоа е полесно. Дали кратките содржини се предност за инфлуенсерите? Па и како тие влијаат врз гледачите, од твој аспект? Зависи какви кратки содржини ќе пласираш на луѓето да гледаат. Иначе да, па немаат време, најверојатно луѓето више немаат време да седнат да гледаат по 2 сати, саат време нешто и затоа гледаат шорци. И ако нешто е добро, ќе уклучат да го гледаат цело. И затоа постојат тие нели рилови, тиктокови, шорцови, такви ствари, тие кратки видеа. Така да мислам дека луѓето више стварно немаат ни трпение, ни време, ни ништо и само скролуваат. Ако е нешто добро е, ако нешто так можеш да го скролнеш. Ова ти треба вајда време. Чекај, па да видиш што ќе каже. Така. Едно време имаше напад по алгоритмите од видеа креирање од вештачка содржина. Има свашта, затоа не знам што да кажам, затоа што кој знае на кај ќе отиде светот. Гледам да ги бркам трендови, ја да се вклопам со све што се дешава, све ново што искача у не знам, у наредниот период, ама па и тоа е некоја брканица, више си се бркаме цело време, како да бидеш у тек со време. И преку глава ми од тоа, да ти кажам. Кој е најголем мит за твојата професија? Односно, за она што ти го работиш? Дека е лесно тоа, да. Види, лесно е, се снима, супер е, зима пари и така е тоа. Не бе нека дојде некој еден ден, нека се смени како со мене. Мислам, не мора со мене, со било кој што го пратите. Отидете, чисто кажете му, дај ја да бидам на твое место, да видиме дали е лесно. Пошто така изгледа можеби од страна. И дечки што снимаат ту позадина знаат и они како е. Не е ништо лесно, треба работа, си треба време. Не е само снимај си, треба и да го смислиш тоа, треба и не знам и опрема да имаш за тоа да изгледа како што треба. Треба да го измонтираш, значи има доста вако за да излезе некој добро видео. Брзо, едноставно и да ти привлече внимание. Така, која е најголемата предност на тоа што ти го работиш? Предност? Да. Предност дека имаш финансиска слобода. Тоа е и дека имаш доста време да трчаш по овие сите други работи што ти ги кажав претходно и да идеш по состаноци да се договараш и да смислуваш идеи, да бидеш креативен, пошто ако си од 9 до 5 нема да бидеш креативен реално. Да работиш како на лента. Да. Така. И ја мислам дека не сме родени ние да работиме од 9 до 5. Мислам, за мене си зборам лично. Не дека го подценувам тоа, далеку од тоа, секој нормално си го знае патот, капацитетот и се тоа, ама многу заморува тоа од 9 до 5. И психолошки многу те заморува. После доаѓаш дома утепан и немаш време, не време за ништо, не ти се прави ништо едноставно. А тука имаш деца, фамилија, сакаш да излезеш, сакаш да ги прошеташ, сакаш и да одмориш, не знам, има доста работи, така да финансиската слобода. Така, креативците ако ги ставиш во една рамка, каде што работат ригидно време, и мора да испрачат резултати во тоа време, малку ќе се збуне. Ја гуши слободата, да, и креативноста, или некој кој ќе ми каже дека имаш
некој дедлайн, не ми постави Така, дедлайн, така. не можам да функционирам така, свеш, треба да го мислам, оке, поштуваме се, ама дај ми барем луфта, нешто. Зашто не може се така да биде на сила и као ај, дај ми го и ја треба да го избрзам целата приказна. Дај остави ми време да го направиме како што треба. Не, мислам, можеме ние избрзам да го направиме, нема да личи на ништо. Така. Да се вратам на тоа што спомнав дека луѓето малтене и не разбираат. Сега не може да разберат, не го знаат, ја гледат едноставната страна. Имаме различни мислења за многу ствари во државата и за многу работи сме експерти, тоа неминовно. Тоа е неминовно. За све сме експерти. Верувам дека се соочува и со хейт коментари. И сега би сакал да адресираме и таа тема. Мене особено ми излезе во пресред кога излезе таа информација дека соработува со државна лотарија, која што е многу јавна и достапна, имаш и видеа, имаш и секојаш ги промовираш како спонзор, и во еден момент кога тоа излезе во јавноста, доста луѓе те нападна и ги читав во тој момент коментарите. Како тогаш тоа те погоди, ако те погоди воопшто повеќе од било кога друг пат, и како воопшто се соочуваш со тие хейт коментари? Не е прв пат тоа, не е прв пат, втор пат се деша. Класична хајка, почто ја све што правиме, мислам, транспарентно, све достапно, све се гледа дека ми се спонзори како и сите други. А хейт коментарите, хейт коментари, свеш и луѓе не читаат, ама не дочитуваат што е, како е, зашо е, свеш, као еј зимал тоа и толку е, свеш. Битно да пресудиме. Тука застанува мозок. Он не сака да биде на моје место и да ги зима пари, него битно он да каже дека не треба тоа така. Имаме проблем во држава со презумпција на невинност за многу работи. Да. За некои работи имаме преголема толеранца на тоа правило, но според мене правилото е премногу, немаме чувство за презумпција на невинност. Веднаш осудуваме, нема ниту простор да се чуеме, да се слушаме, како е, што е, туку веднаш. А да, имаше многу хейт, ама ништо дигаш гард, чекаш да помине прашината, и кај нас све за 3 дена, све трае 3 дена и после проблем кај нас, тоа е проблем кај нас. Чекаш се, викаш, да поминува свете, те мават со све, и ништо, после се исправуваш, се чистиш и како продужаш дале, тоа е тоа. Нема зашто да ти наштета тие хейт коментари, пошто од друга страна имаш луѓе што те следат и што те поштуваат и што знаат дека тоа е само спин медиумски. Така, тоа е тоа. Така, бидејќи го отворивме ова поле, инфлуенсерите ги преведовме на почетокот дека се луѓе кои што имаат некакво влијание, некаков инпут, имаат платформа да се појават, а самото тоа што можеш да се појавиш, можеш да промовираш продукт, можеш да промовираш вода, лаптоп, саат, било што, маичка, фармерки, можеш да промовираш идеи, пораки, слогани, позитивни чувства, негативни чувства, уште повеќе. Колку инфлуенсерите се свесни за тоа дека имаат ваква моќ кај нас? Ја мислам дека има свесни што знаат што прават и до кај се границите, црвените линии, како не можеш да ставиш да се бламираш, не знам, срам да ти биде, туѓ срам да те јаде, свеш. Така. Ама повеќето оние што сега што почнуваат, општо што снимаат такви некои работи, најверојатно се оперирани од срам. И сега да ти кажам, у задње време, заден период, кога срамот е популарен кај нас. Значи, требаш што поголем идиот да бидеш за да бидеш популарен. И тоа не ми се ни верува, не можам ни да најдам НЗС на тоа. Стварно не знам како да го објаснам, тоа е феномен. Тоа е стварно феномен. Најверојатно, поема немам. Не знам што си мислат. Не сум седнал со некој чисто онака да видам како размислува тој човек. Пошто ја, например, не можам еден картон или видео, било што да извадам, кога го мислам 10 пати и што може да се деси, дали може да ескалира и кај може и како може да се запре тоа. Све ми е 10 пати размислено. Ова, кога на прва ги тоа поминува кај публиката. Поминува и поминува. И не само на тема инфлуенсерство, туку и на тема и на политика, туку и на тема и на спорт, и на тема естраден живот, сакаме да слушнеме кој со кого се скарал. Да. Тоа е кој со кого таму ваму. Значи, навистина се некои такви работи, брзи, непотребни, сосема овакво го пролекуваат вниманието. И луѓето сакаат да гледаат циркус. Пак ќе кажам.
циркус и неубави можеби ситуации во кои што не се Сакаат они. да се ситат на другите луѓе. Да, и сакаат девалвација, да кажеме, на говорот. И На многу културата на говорот. Многу е јако што извини што те прекинувам, Не. многу е јако што на пример тие такви ликови што не знам што промовираат искривени вредности, као се идоли на генерациите на младите. Така е. И гледам дека и се сликаат, дури свејаш као они се среќни деца што се сликале со некој таков шум. Мислам, викам што е следно, до каде се граници, до каде ќе одиме, свејаш. И не знам, стварно е чудно. Не знам, мислам, не се пак децата криви, родителите се криви. На крајот од денот родителите се криви, пошто можеш да му објасниш на дете што гледа, зашо го гледаш, што имаш поучно да научиш или не знам. Веројатно во оваа насока има тука пропусти во образованието, но според мене побитно е уличната школа, што мислам дека денеска се повеќе и повеќе исчезнува на некој начин, се повеќе стануваме индивидуалисти. Да не се сватиме погрешно, јас го почитувам тоа начелото на индивидуализмот, сметам дека такви треба да бидеме, но за некои ситуации има некои работи кои што општеството, помалата заедница, поголемата заедница може да те насочи, да те насмери. Сега не е се таму паметно, таму има доста глупости, но некои насоки мислам дека ќе ти подобро, ќе ти помогнат како на пример да не го слушаш Десингерица и да не одиш на концерт и онда те мала таму со и да те плука, да. Така. Глеј, и може ја тоа што го правам не е паметно за некого, не знам, ама па гледам да не биде срамно као. Да е пристојно во најмала рака, да. Да ги следам границија, да видам, да не ја пречекорам, пошто нема поента им, баш ка не ми личи 35 години, 2 ќерки имам. Треба и они да видат што сум правил се, што у принцип. Кога ќе порасна се, да не им биде ви ој што правил татко ми, се да се срамат од мене. Имаше на почетокот кога почнав коментари, што ќе им кажеш на твоите деца или со картониве, имаше и такви коментари. Ама не знам, ќе видиме кога ќе порасна деца, што ќе кажат. Баш ка пораките што ги испраќам се тачно у центар на некој, не се наменети конкретно за никого, ама се тачно у центар за сите да се пронајдат и да се шеруваат, свеш. Така, да, сум ги приметил, ги следиме тие пораки, да, има доста кои што се тековни, кои што имаат секаква порака и како што кажав на почетокот, доста се видливи во јавноста. Дефинитивно. На тема јавност, ќе поврземе со политика. Ги влече ли политика инфлуенсерите? Ја мразам политика, да кажам. Уопште не сакам да ги гледам, не ни гледам ни вести, ни што се случува, ми искачаат, пошто ти кажав дека сите се инфлуенсери и не можеш политичари, да ги не можеш да ги никако. избегнеш, да. У принцип, мразам, ама поштувам сите што работат у интерес за државата. Тоа може да кажам. Сите што работат у интерес за државата ги поштам. А све што е друго, што не продава секао, не поштам тоа. Кога сме кај политикава, би сакал да те прашам за законот, предлог законот што се зборува за инфлуенсери, креатори на содржина, имаше некој назив. Лани лето, мислам дека беше кога АВМО, Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, донесе правилник со кој што како дадоа насока кој влегува во ранг на во врста, да кажеме, на инфлуенсер. Имаше таму 10.000 следбеници или не знам како беше, 24 видеа, мислам, годишно, дали пријавуваат или така нешто. И тој можеше да се добија вакво. Имаш ли ти став по однос на уредувањето на... Абсурден им беше тоа правилникот или што и да е закон што сака да го донесат, пошто нема потреба за тоа што Инстаграм веќе си ги има правилата кои се што се напишано, така да сите нели ги accept your terms on Instagram, знаеш, сите сме ги прифатиле ти. И као нема потреба ти тука да мислам можам да прифатам дека е реклама, да ставам дека е реклама, да означам што е, како е тоа, да нема црни пари што викаат, мада и нема затоа што сите работиме со договори на дело, дали преку фирма, дали на дело и пак се плаќа и данок на тие пари, значи отворете уѓа, не знам, кај мене ќе видите дека све е чисто. Значи сите реклами ми се платени со данок персонален. Мислам дека едно од главните недоразбирања во однос на оваа професија
без разлика како да ја перципираме, е во однос на данокот. И сега би те замолил да ни елаборираш ако можеш малку повеќе. Дали плаќаат вака наједноставно? Наједноставно, пошто не се разбирам у тоа правно и све, да, секоја реклама ми плаќаат персонален данок. Така. А од сега е све на фирма, иде и таму си плаќаат. Предпоставката е дека соработуваш со луѓе кои што не даваат пари на рака, не туку се се тоа. денес све, да, све си имаш црно на бело, пошто може да се заебеме така ако ми дае, па ја да не пуштам се, мислам глупости се тоа. Се надам дека не сум сам во тоа мислење дека големиот дел од јавноста има недоразбирање во однос на тоа дали инфлуенсерите плаќаат данок или не плаќаат, сите плаќаат. Можам неодговорно не мислам, мое мислење е дека сите плаќаат и дека така треба и да биде. Нормално. Данок мора да се плати. Дали некој се чувствувал повеќе влијателен отколку тоа што ти било удобно или си сметал дека си во тој момент? Да, дефинитивно и тука доаѓа и текстот од Слаткар, многу е лесно да доеш до внимание, потешко е да доеш до влијание, свеш. И затоа мислам дека доста луѓе ме поштуваат и све ова што се деси со Лотарија, од 10-20 инфлуенсери таму на мене ми се закачија, значи пак имам некој, не знам, кредибилитет и сум релевантен. Затоа све се дешава така. Мислам дека да. Тоа е мој мислење. Така. Јас би те прашал нешто друго, бидејќи спомна дека политика не сакаш. За време на кампањата имаше еден банер кој што беше хумористичен за тогашниот кандидат, сегашен градоначалник Орце Ѓорѓиевски. И цело време, пример, кај тебе на профилот има пораки контра политиката, да кажем, контра начинот на кој што функционира политиката. Дали може така да се изразам најубаво? Да, може, ама ова не беше ништо. Ова беше само извадено од Твитер за се она што го опишувале за човекот. И моја беше идејата, пошто како беше баркод, нели? Баркод че беше тоа. Да, и ретко, мислам, тоа беше веќе пишано на Твитер, постоеше. И викам, да дојде, ако сакаш, мислам, пак треба да имаш, не знам дали можам да кажам, муда, за да излезеш така на своја сметка, а да бидеш политичар и да бидеш кандидат, нели, за игра. Беше интересно, смешно, мислам, хумористично, на хумористичен начин. И тоа не е моја мисла, ја земав од Твитер, пак ќе кажам. Така да, не гледам ништо спорно у тоа. Офативме доста полинга офативме реално. Ова можеби го зборнавме вака разговорно во текот на нашето зборување, но би те прашал вака подетално, каква култура креира инфлуенсерството во Македонија? Па пак не го зборевме. Ја мислам дека гледај, се трудиме тие што се трудат и тие нормалните да креираат некоја добра култура, да не биде толку испрлjan зборот инфлуенсер. Сепак има луѓе што работат добро, што знаат што работат, што знаат што промовираат. За жал се губиме сега се почесто у тие другите што ги скривуваат тие работи, што ние сакаме да ги покажеме на луѓето дека постои нешто добро и дека може да се креира нешто добро. Пред се позитивно нешто сакаме да извадиме од ова инфлуенсерство и да бидат луѓето задоволни. На каков начин реагираат граѓаните, односно гледачите, кога следат содржини најразлични? Значи, се она што може да се опфати инфлуенсерство, дали се чувствуваат поповрзани меѓу себе или можеби поизолирани? Дали си размислувал некој со инфлуенсерите? Да, со инфлуенсерите, со идеите, па и меѓусебно. Глед, зависи ако, например, инфлуенсери разговараат со сите тие што ги следат, може да се чувствуваат, да, поврзани. Ама ако некој е така глуми лудело, пошто нели на крајот од денот сите сме од крв и месо и сите треба да бидеме луѓе пред се. Мислам дека се чувствуваат така поврзани. Али може и да се оддалечат меѓу себе и има и такви причи што например се луѓе меѓу себе се караат за инфлуенсериве што прават циркузи, поддржуваат, например, доста луѓе поддржуваат тоа што го зборевме до сега што не чини, па некои поддржуваат тоа што чини, и не знам.
не можам да ти одговорам целосно на прашањето. Да, тешко е прашањето. Пошто се поделени луѓе. Така. Али за поврзано со инфлуенсери и следбеници треба да зборуваш цело време со нив, да им даеш до внимание дека постојат, пошто ако не постојат нема да бидеш ни ти, свеш. Постоиш ти затоа што се они тука. Се ова е дебата, ова е размислување кој ќе се провлечува низ години не само тука и во странства. Дали инфлуенсерите полека почнуваме да ги перципираме како нови медиуми? Па да. Сами по себе. Дефинитивно, со оглед на тоа што сака нели законот, ја мислам дека тој закон доаѓа и од овие традиционални медиуми. Малку нели, пошто нели све рекламите идат у инфлуенсерите. Пошто не мислам дека си одлучуваат тоа фирмите, али да како нови медиуми дефинитивно, затоа што мислам дека можно и поише гледаност да имаат од и поголем рейтинг да имаат од традиционалниот медиум. Замисли да се соберат сите, мислам дека поголема читаност. И мислам дека и традиционалните медиуми гледам дека се прилагодуваат и они имаат социјални мрежи, така треба тоа да биде и заедно и да соработуваме, да идеме напред. Не сакаме ние кои нема да гледаме, више ќе постои телевизијата, ќе постои мислам ќе постои и радиото, нема да изумре никад. По тоа што јас гледам, убаво ова го отвори, по тоа што јас гледам и бизнис секторот, но и политичарите, доста веќе се осврнуваат на социјалните медиуми, размислуваат многу начини како да продрат до разни категории на граѓани, да уфатат што е можно по различни алгоритми. И веројатно исходот од добра кампања, сега ова може би е моја теза, исходот од добра кампања на социјални медиуми, без разлика дали си политичар или си бизнисмен, е поголем од тој на традиционалните медиуми во моментов како што функционираат работи. Тоа не чека така ќе биде утре, но мојата перцепција е таа. Дали ти се согласуваш со? Ама нормално е тоа, да. Баш како има избори такви кампањи, ти искачаат цело време од секаде ти искачаат, сеш. А ваму пази имаш публики, ги фаќаш ти на сите. Facebook ти е за постари. Телевизијата ти е за постари, сеш. Ова Инстаграмов ти е за млади. TikTokот исто. И мораш да се прилагодиш да ги фатиш сите генерации секаде да се изрекламираш. Ги капирам и нив, така дефинитивно нека си тераат као мислат. Ама да не преокупираат со тие политичките ствари што се цело време да не излегуваат од фрижидер. Да, искачаат од сег да искачаат. Добро, уште ние не сме виделе кај нас како да излегуваат фрижидер некој, но да, ама не знам, може ќе видиме и тоа. Па со оглед на тоа какви реклами се прават од оние што разбираат диджитал маркетинг. Да. Не чуди тоа да преди на политиката. Да, ќе преде сигурно. Само на кратко да прашам ајде како за последно прашање за денешниот наше разговарање. Која ќе биде последицата најголемата, а која ќе биде најголемата предност од ваквиот начин на култура што се создава по социјалните медиуми или она што го прават, продуцираат инфлуенсерите за 10 години од сега? Тешко прашање, малку е така. Тешко прашање, да бев баба Вања ќе ти одговорев или Нострадамус, само мислам дека ако вака тераме, не знам стварно кај ќе биде крајот и мислам дека последиците ќе бидат многу катастрофални за нашите деца. Немаш дете, ќе видиш кога ќе имаш, дај Боже да имаш. И не знам тогаш што ќе биде пример за да му покажеш што треба да гледа и кој знае каде ќе отиде светов. Сега добро е што сме сега тука и живееме у сегашноста и да направиме дур сме сега тука нешто добро за да произлезе после нешто на што деца наши ќе се угледуваат. Ама вака ако тера, не знам, ќе се предадам и ја да ти кажам. Останува да работиме, да се подобри и многу е битно, ја би рекол од ова се што користиме социјални медиуми, да работиме на правилно да ги користиме. И да внимаваме колку тоа ни влијае на моментот, колку може да посветиме внимание на било што понатамо, бидејќи влијае. И на тоа како ја и ти разговараме, немаме може толку внимание еден кон друг, како гледаме серија, не можеме серии да гледаме веќе. Не можеме можеби филми да гледаме, не можеш книга да прочиташ, бидејќи реално тоа влијае на секој од нас. Дефинитивно. Мислам дека убав муабет се направивме. Помина 45 минути. Па помина, некако мене брзо ми се чинат, но еве ни сугерираат од режија позади.
Мислам до дека режија. имавме, да, голем поздрав до режија. Мислам дека имавме убав разговор. Топ беше. Со ова го завршуваме официјалниот дел. Не, ја се имаме еден убав крај. Брзи 45 секунди, брзи прашања. Дали може тоа да може, направиме? може. Еве, само да се земам лаптопот. Спремен? Ајде. Инфлуенсерството во 3 збора. Помодарство, шунт и безобразлук. Најубава македонска песна. Македонско девојче. Твој херој. Мој херој, Твој херој. Јане Сандански. Што му треба повеќе на светот во моментов? Љубов. Дали инфлуенсерство повеќе ја менува културата или само ја следи? Ја менува. Најпоценет град според убавина во Македонија. Најпоценет, Поценет, да. Битола, Филм или серија? серија, Која ти е омилена? Менталист. Кој е најпоценет инфлуенсер кај нас? Најпоценет инфлуенсер. Така. Имам време да размислам. Имаш. Најпоценет инфлуенсер. Бомбакис. А најпреценет? Најпреценет. Не можам да ти кажам. Тешко прашање, Да, тешко не можам прашање. да извојам. И да завршиме со немање одговор на тоа прашање. Кристијан, многу ти благодарам што се согласен и бидеш гостин. Стварно ни значи Фала ти. твоето присуство. Мислам дека зборевме за тема. Убаво ја начнавме темата. Да, интересно беше, добро беше. Да, убаво беше. Добри ви се столици. Добри се. Добар и разговор. Добри разговор. Добар и разговор. Одлични сте. Фала и на поканата. Фала ти и тебе на присуството уште еднаш. Кристијан го спомна Јане Сандански. Ние споменавме дека секоја емисија се трудиме да бидеме што подобри. И како што рекол Јане на времето, робот се стреми за слобода, а слободниот човек се стреми за совршенство. И благодариме што и сега бевте со нас. Бидете поздравени и чувајте се.